Во спомен на мавровската снежна трагедија од 1956 година, вработените во хидроцентралите Маврово организираа пригоден собир пред споменикот на градителите во близина на браната. Со положување на цвеќе и едноминутно молчење им одадоа почит на сите кои ги загубија животите во снежните лавини кои го зафатија мавровскиот крај пред 58 години. Денес се навршуваат 58 години од февруарската трагедија од 1956 година, кога во снежните лавини што го зафатија мавровскиот крај, животите ги загубија 52 градители на мавровскиот хидроенергетски систем, од кои 38 градежни работници и 14 граничари од сите краишта на државата. По тој повод, како знак на сечавање на загинатите, традиционално, секоја година, од името на вработените во системот, собрани сме и денес да им одадеме почит на загинатите, кои со својот беспрекорен ангажман допринесоа за изградба на еден од гигантите на државата, за изградба на мавровскиот хидроенергетски систем. Февруарската снежна трагедија е една од најголемите предизвикани од временска непогода на нашево подрачје. Од стотина луѓе колку што биле затрупани во лавините, спасувачките екипи успеале да излечат половина од нив. Трагедијата се случила во околината на селата Рибница, Торбешки мост и Стрезимир. Во чест на загинатите градители, секоја година се организира и меѓународен натпревар во нордиско скијање, Мавровски меморијал.